Председателе, се јавив за предлог за измена и дополнување на дневниот ред, односно да се повлече точката број 11, предлог за отпис на камати и репрограмирање на долгови и трошоци за јавни предпријатија по скратена постапка. Зошто го предлагам ово? За да се надоврзам на тоа што претходно ви го зборував, дека скратените постапки така си ги гласате по автоматизам. Ние имаме предлог законско решение за отпис на камати, репрограмирање на долгови и трошоци јавни предпријатија по скратена постапка, поднесено од представници од Министерството за правда. Бојан Маричич, Аги Мнухију и повереник Радица Лазаровска-Геровска. Да, влада е, представници се Министерство за правда. Замислете, со ова законско решение ние треба да направиме отпис на камати и репрограмирање на долгови на трошоци на јавните предпријатија. Дали го имате видено извештајот за пријавени обврски по субјекти за периодот до септември 2020 година? Че имаме предпријатија кои што должат по 3 милиарди денари камата. Имаме предпријатија кои што должат по 2 милиона евра јавни предпријатија и други. Да ве подсетам, колеги пратеници, 2018 година имавме едно законско решение со кое што дадовме 50 милиони евра на општините за враќање на долгови и тогаш не убедувавте дека со тоа законско решение општините ќе почнат да работат рентабилно, ќе ги тргнат обврските кои што ги имаат, да сега во извештајот за пријавени субјекти за периодов покрај јавниве предпријатија кои што ги имате и општини кои што ги пријавуваат тие средства и камати. Почитувани колеги пратеници, повторно во целите и начелата пишувате дека со ова законско решение се очекува да се надминат проблемите на јавните предпријатија. Се додека во јавните предпријатија не почнете малку поодговорно да работите, не вие, тие што ги поставувате таму, се додека не ставите малку поголема контрола на големиот број партиски вработувања кои што ги вдомувате во овие јавни предпријатија, ќе доаѓаат вакви законски решенија и ме чуди зошто ова закон и како ова законско решение го пуштиле да помине од Министерството за правда представниците на влада. Поднесуваат закон представници од Министерство за правда. Не верувам дека, бидејќи сериозно ќе го оптерети буџетот, затоа што вели дека има фискални импликации врз буџетот на Република Македонија, односно ќе доведе до намалување на истиот. Дека ова законско решение ќе придонесе за подобрување на состојбите во јавните, само да ја завршам мислата, состојбата во јавните предпријатија, чисто се сомневам, затоа што се додека тој јавашлук што се случува по јавните предпријатија во државата и полни со партиски кадри не го стопирате, никогаш нема да можете да ги вратите долговите, односно врските, кои што се обврска да ги менаџираат директорите, односно раководителите на тие јавни предпријатија. И затоа барам ова законско решение да се тргне од тука. Ако сте малку совесни, ќе дадете поддршка да отргнеме и да разгледаме што навистина треба да се направи.